Благодарам. Почитувани делегати, почитувани граѓанки и граѓани, почитувани сојузници за промени на режимот која упостоши нашата Македонија. На овој конгрес јасно и прецизно покажавме дека имаме заедничка визија, стратегија и мерки со кои нашата татковина ќе ја направиме место за достоинствен, сигурен и безбеден живот. Покажавме дека создадовме план за Македонија, во кој добро се живее. План со кој основните потреби нема да бидат луксус. План за семеен живот без долгови. План за еднакви можности за секој граѓанин. На нашава земја и треба овој план, за да може државата да се фокусира на потребите на граѓаните, на човекот и на животот. Еве, вака се сака Македонија. Еве, вака Македонија ќе стане членка на Европската Унија и НАТО. Почитувани, со овој конгрес уште еднаш покажавме дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се менува и ќе се менува се додека не добиеме попристоен и поправеден живот во Македонија. Се отворивме, постојано сме на терен, посветени, подаваме рака, внимателно ги слушаме потребите на граѓаните и добро ја разбираме нивната мака, оти тоа е и наша мака. Подаваме рака на секој човек, оти секој човек е важен. Сечив ангажман е важен. Секој од вас е важен. И разберете, секој на кого вие ќе му се обратите е важен. Секој во Македонија е важен. Почитувани сојузници за промена на животот во Македонија, време е за акција! Овој план за Македонија за кој ние денес зборуваме мора да го чуе и разбере секој граѓанин во нашата земја. Овој план за Македонија мора да го одобри секој граѓанин на нашата земја. Оти за да правиме реформа мора да имаме договор со граѓаните. Затоа уште посилно продолжуваме да ја градиме коалицијата со граѓаните. Нашиот народ секогаш знаел како да се спаси себе си и државата. И овој пат сигурен сум дека ќе покаже дека нема да ја прокоцка татковината за да ја спаси мафијата. Нашиот принцип е почитување на разликите и различните. Не сме исти, ниту некогаш ќе бидеме исти. Затоа секојдневно се координираме со различните и внимателно градиме организирано и мокно разноумие кое ќе му стави крај еднаш за секогаш на политичкото едноумие во Македонија. Сојузниците во Втората светска војна, и леви, и десни, и демократи, и либерали, и комунисти, се здружија и ги координираа своите блокови за заедно да го победат фашистичкото зло во Европа и во светот. Така дојдовме до Асно, до победата и слободата. Така и денес, ние се здружуваме како сојузници, како различни, со секоја политичка сила која искрено бара промена на режимот со достоинствен и слободен живот во Македонија. Разликите и здружувањата ќе го струшат едноумието на овој режим. Затоа апелирам да ги почитуваме нашите разлики, но да се обединиме. Затоа што секој глас ни е важен, секој индивидуален напор ни е важен за итни промени во Македонија. Граѓаните и граѓанките скандираа заедно сме посилни по улиците низ Македонија. Затоа сме во коалиција со граѓаните, затоа што заедно сме посилни. Ги слушаме потребите на граѓаните и барањата на здруженијата на граѓаните. Бевме заедно со граѓаните за Македонија лани на 17 мај. Ки бидеме заедно со граѓаните на Македонија
на 11 декември, но и на 12 декември и секој нареден ден. Нашата коалиција се граѓаните. Со нив се договараме и спогодуваме за промени, за достоинствен живот во Македонија. Промени за нови реални работни места, за пристојни плати, за можности за собствен бизнис и напредок, за образование кое учи за живот и за здравство кое лекува. Промени за одговорна власт, промени за поголема сигурност и безбедност, промени за квалитетен животен стандард. Денеска делегатите на овој конгрес донесоа многу важни заклучоци од планот за Македонија. Го донесоа заклучокот план 180. Тоа е план за се што новата влада ќе спроведе во првите 180 дена или 6 месеци. 180 има своја символика. Тоа е општество сосема спротивно од ова денеска што го имаме. Донесовме исто така. План 24. Тоа е план за итните реформи во периодот од 24 месеци или 2 години. Денеска СДСМ донесе сериозни заклучоци, со кои што јас, мои почитувани делегати и почитувани гости, ве уверувам дека ќе се гордееме кога ќе зборуваме дека видовте ли дека се може и еве Македонија како чекори напред рамо до рамо со сите европски земји. Денеска исто конгресот донесе важен заклучок. Но ќе кажам една мала увертира за да сите се подсетиме. Целиот овој период на политичка криза во Македонија се искристелизира генерално опозициони движења во Македонија. По улиците ширум Македонија и најповеќе во главниот град бевме и луѓе со лева ориентација, и со центар ориентација, и со десна ориентација. Не водеа граѓаните на Македонија. Ние бевме на достоинствено расстојание назад. Го најавивме ово време уште пред години и неколку месеци, дека граѓаните мора да бидат приматот во нашето општество, дека човекот, поединецот, ќе биде центарот на светот. Доста вложувавме во материјални вредности, како споменици и музеи. Да, и да сета енергија ја насочиме кон поединецот, кон нашиот граѓанин, кон кој што сите заедно ќе се свртиме и ќе оправдаме зошто постои државата и државните институции. Но правевме последните три месеци секако вид на анализи и студии, кои што стручните луѓе ни помогнеа да ја заокружиме нашата перцепција. На крајот, сите овие политички партии кои што бевме позади граѓаните, ќе продолжиме позади граѓаните. Но чесно е заради иднината на Македонија да се профилира и идната проекција од секој аспект за нашата земја. Затоа десните партии заклучија дека не е само да биде поделено левица и центар на една страна, десница на друга. Чесно е кога се отвори секако пупка, сега да се постават патиштата и на вистинска десница. Оти и треба на Македонија вистинска десница. Затоа се прават напори десните партии и партиите со десна проминенција и профилација да одат со посебен опозиционен блок. А ние вечерва донесовме заклучок со кој што СДСМ, сите партии од левицата и центарот ќе влезат во широк фронт, во сојуз со индивидуалци, со интелектуалци, со поединци, со граѓани на ова наша Македонија. И заедно сите, предводени од оние за кои што постоеме како политички субјекти, граѓаните, заедно сите ќе ја поведеме борбата во својот фотофиниш,
во своето финале. Почитувани граѓани, треба да бидете горди. Вие граѓаните, а и ние политичките партии позади нас, го клекнавме на колена режимот и ќе му покажеме на светот дека е можно да падне автократски режим со глас, со граѓани, со демократија, со верба, со љубов кон својата земја. Нашата борба е за промени. Стануваме, се креваме, на нозе сме. Сите ние сме промените. Промените за живот во Македонија. Различни, но обединети. Заедно за една Македонија. Граѓанки и граѓани на Македонија. Придружете се заедно со нас во граѓанска акција за живот во Македонија. Има место за сите. Има место за сите во оваа наша Македонија. Придружете се да изградиме Македонија за сите. Да живеат граѓаните на Македонија. Да живее ова наша убава земја.